Господине Бабиќ, скоро една година сте во Битола, на почетокот од 2020 пристигнавте, оставивте една апсолутно необична година, ковид кризата ја одбележа ракометната 2020. Како беше да се приспособите, да играте толку многу ретко и да се обидете да останете екипирани и здрави? Pa, teško je to definirati i staviti u jednu rečenicu, ali vjerujem da imamo odličan tim ljudi, mojih suradnika i odlične igrače koji su razumjeli u kojoj se situaciji nalaze. Gradili smo međuljudske odnose, probali držati kroz te odnose prije svega jedan mentalni intenzitet, da ne izgubimo fokus na igranje, jer smo igrali jako rijetko. I danas bi mogao reći da smo stvarno pokazali jedan dobar karakter i jednu dobru mentalnu agilnost i uspjeli se fokusirati na naš rad koji je bio jako specifičan i težak od kad sam ja došao u klub ovdje. Međutim, evo, sažeo bi to u jedno, da su igrači odlično reagirali i da mi iza sebe imamo ipak jednu dobru godinu rada. Збор два за вашиот план на подготовки во месец јануари. Ако игравте малку во вториот дел од 2020, планирано е да се игра фреквентно, и тоа на три фронта, оваа полусезона. Pa bit će strahovito izazovno prije svega, mislim, i u konačnici igra se za prvenstvo i kup na kraju godine, tako da ja se stvarno veselim, jedva čekam da to sve počne i dobro je da imamo više utakmica, imamo široki kadar, imamo igrače koji su manje igrali, koji će sigurno dobiti svoju priliku i šansu da pokažu svoje kvalitete. Biti će teško i fizički i psihički, međutim, ja vjerujem da smo mi svi sposobni da možemo to izdržati i da će igrači, kao što sam već rekao, koji su manje igrali, dobiti svoju priliku i da ćemo mi na kraju godine ipak biti svi sretni i zadovoljni i ja sportski to i kao trener očekujem da osvojimo bar jedan trofej, da se radujemo i da nastavimo dalje raditi. Збор два за планот на подготовки, како ќе го минете јануари? Pa mi smo planirali da idemo u Istru, to ćemo definitivno odgoditi jer imamo probleme, ne možemo igrati ni sa Nexeom. Momčadi iz Slovenije ne žele da dolaze u Istru zbog covida. Probat ćemo napraviti jednu reorganizaciju, ako uspijemo da ipak mi odemo u Celje, da odigramo jednu utakmicu u 48 sati kad izvadimo testove, da se spustimo prema Zagrebu, da odigramo jednu prijateljsku utakmicu u Zagrebu i još jednu prijateljsku utakmicu sa Velikom Goricom, tako da ta turneja od 5 ili 6 dana da odigramo dvije teške utakmice sigurno i jednu malo lakšu i da se vratimo ovdje i da igramo sa makedonskim timovima koji će u međuvremenu već početi pripreme. Dakle, ja očekujem da ćemo odigrati šest utakmica prije nego što počnemo igrati SEHA ligu, prvo kolo sa Zagrebom i da uđemo u jedan takmičarski ritam i koji će naravno potrajati tako kroz cijelu polusezonu, odnosno sezonu do kraja. Чаневски, необична беше оваа полусезона со само шест официјални натпревари, пет од нив во Европската лига, еден во СЕХА лигата. Имавте три недели да ги сумирате резултатите. Како си задоволен од Еврофарм Пелистер во првата полусезона? Па, и покрај турбуленциите со здравствените проблеми што ги имавме на почетокот на такмичењето во Лига Европа, мислам дека добро ја завршивме со победа и над Тримо Требње и со победа над Металопластика. Мислам дека со оглед на случувањата каква беше полусезона, оваа полусезона добро ја завршив. Очекување за оваа пролет, скоро сигурно ќе се игра многу повеќе, се вклучува и Суперлигата, веќе го знаете и календарот. На што цели Еврофарм Пелистер оваа пролет? Па, се надевам на подинамичен втор дел, ќе имаме доста утакмици, ќе биде повозбудливо, како за нас, така и за публиката. Наша цел, сакаме да се пласираме во понатамошниот дел од Лига Европа, ќе биде тешко, имаме доста добри противници и во првенството ќе атакуваме да му создадеме проблеми на Вардар во бранење на титулата. Збор два за чувството да се игра ракомет пред празни трибини и дали потајно очекуваш дека гледачите ќе се вратат, макар и во редуциран број во 2021 година? Па мислам дека тоа не се опишува, нарочито во Битола што ја навикнавме таа атмосфера, не може да се спореди. Тоа е како театар е, сепак спортот го играме за публика, мислам дека, се надевам дека ќе дојдат на трибините и што побрзо ги посакувам да ги видиме на трибините. Мислам и јас и цела екипа, поддршката е голема,